Подоживеаната драма на И.Г. од Кочани никогаш веќе нема да му текне да помогне на автостопер, а уште помалку на автостоперка. Синоќа околу полноќ непозната жена барала превоз на патниот правец од Пониква накај Кочани. Во тоа време 31-годишниот И.Г. со својот автомобил поминувал и ја качил 25-годишната Б.Е., која по кратко време се симнала на бензинската пумпа во Чешиново, но повторно излегла на коловозот за да автостопира. Кочанчанецот се исплашил за нејзината безбедност и одлучил да се врати, за да ја однесе до селото Крупиште. Кога пристигнала, девојката му побарала пари, а кога тој одбил да ѝ даде, таа физички со тупаници и шамари го нападнала, му ги одзела клучевите од автомобилот и од вратот му го скинала златното синџирче. Кочанецот, шокиран од ситуацијата, успеал да се соземе и да ги поврати клучевите назад, за случајот веднаш да го пријави во СВР Штип. Веднаш по пријавувањето, девојката Б.Е. е приведена, а против неа е поднесена соодветна кривична пријава за разбојништво.